Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Матурантите од Средното општинско училиште Љупчо Сантов го прославија полнолетството. Матурата за нив представува значаен момент кој што секогаш ќе опаметат. Матурантите од гимназијата Љупчо Сантов ја прославија матурата. Со своите класни раководители го одржаа последниот класен час. Донов Димитар, економски техничар во СОУ Љупчо Сантов. Како го мина годините? Много интересно и така. Кажи ми, ќе продолжиш понатаму на факултет? Да. На што планираш? Па ќе видиме, здрави. Јас се викам Марија Трендова, завршив економски техничар во СОУ Љупчо Сантов. Како поминаа 4 години во гимназијата? Преубаво. Неочекувано, преубаво. Кажи ми, ќе продолжиш понатаму на факултет? Да, планирам во Скопје, економски исто да продолжам. Кажи ми околу креацијата на фустанот, твоја идеја е фустан? Па да, пола моја идеја, пола на ателиерот, така. Исто да се подготвиш, треба фризура, шминка, така? Да. Тебе ти требаше вака да размислиш да се подготвиш? Па малце, 2-3 сата да се подготвам и готово, тоа. Што очекуваш од оваа вечер? Да си поминеме преубаво и тоа. Честитам за матурата. Ала многу. Јас сум Ива Глигорова, завршив во гимназијата Љупчо Сантов, економски. Кажи ми, како поминаа 4 години во гимназијата? Лудо и незаборавно. Имаше многу учење, но имаше и дружба, така ли? Да. Повеќе се сведуваше на дружба, но сме задоволни како поминавме сите 4 години, без конфликти, само со забава. Кажи ми, ќе продолжиш понатаму на факултет? Да. Тоа ми е во план. Па мислам надвор од државата, но се уште размислувам на таа тема и се надевам дека ќе одлучам во најскор. Кажи ми, да се подготви една матурантка е потребно подолго време. Размислуваше околу креацијата на фустанот подолго време? Да, размислував, но првата креација ми ја утна, па ова е втора креација. Така, задоволна. Да. Кажи ми, што очекуваш од оваа вечер? Па да си поминеме најубаво што може. Честитам за матурата. Фала многу. Јас се викам Марина Панова и сум економски техничар. Кажи ми, како поминаа 4 години во гимназијата? Многу брзо и имавме многу убави моменти. Со професорите, со учениците, односно со твоите другари? Се беше супер. И професорите беа многу добри со нас и супер поминавме. Се беше супер. Кажи ми, ќе продолжиш понатаму на факултет? Да, секако. Што планираш? Дизајнер на облека. Кажи ми, околу креацијата на фустанот, тебе твоја идеја беше, Моја требаше... креацијата. Да. Требаше да се подготвиш по долго време? Не, знаев точно што сакам и брзо одлучив што ќе одам. Кажи ми, што очекуваш од оваа вечер? Очекувам да си поминеме сите многу убаво и да не очекувам ова да не биде последната вечер и понатаму да продолжиме исто така да се дружиме и да се гледаме. Честитки за матурата. Фала ви многу. Мислам дека ќе изгледат многу успешни граѓани на општина Кочани, тоа се солидни деца и одговорни ученици. Кажете ми, како поминаа 4 години со овие ученици? Многу брзо и се најубаво. Сега ја очекува полагање на државна матура и размислување за школување на едни од факултетите во или надвор од државата. На медиумите не им беше дозволено да направат снимка од прославата на матурантите на Кочанската гимназија во ресторанот Амор. Наводно, одлука за тоа донеле матурантите во договор со професорите и раководниот кадар на школската установа. Канал 8 само кратко информира за прославата на матурантите во Средното општинско училиште Љупчо Сантов, бидејќи на нашата екипа не й беше дозволено да направи снимка од забавата во ресторанот. При влегувањето во угостителскиот објект бевме предупредени дека медиумите немаат пристап за снимање, затоа што според одговорната во младинската организација на училиштето Бојана Постоловска претходно била донесена таква одлука. Наводно за ова имало и договор меѓу матурантите и професорите со подршка од раководството на училиштето. Ваквото однесување кон медиумите е своевидно понижување со оглед на нашата добра намера, афирмативно во јавноста, да го пренесеме еден од најсвечените моменти во животот на средношколците. Досега новинарска екипа на Канал 8 не била одстранета од ниту еден настан за кој што претходно имала покана и договор да се снима. Токму затоа, неразбирлива е постапката на некои млади лица и нивните професори, со која е искажена нетрпеливост и арогантност.
Телевизија Канал 8 секогаш одговорно и афирмативно, позитивно и добронамерно ги одбележува прославите, како и успесите на учениците од ова и другите училишта. Доказ за тоа е што пред само неколку дена во Средното општинско училиште Гошо Викентиев исто така беше организирана матурска забава, за која што немаше никаква забрана да се снима, што е само потврда за одличната соработка меѓу Канал 8 и Средното училиште. Сметаме дека се работи само за избрзана реакција на поединци од Средното училиште Лјупчо Сантов, со која најмногу ќе изгубат токму оние кои што заслужуваат да бидат представени во јавноста во најдобро светло. Во Средното училиште во Виница, која го славеше својот патронен празник, привршува и 54-та генерација матуранти од која со диплома за завршено средно гимназиско и стручно образование треба да излезат 126 средношколци. Радица Јованова е новиот ученик на генерацијата 2014-2018 во Средното општинско училиште Ванчо Праке Виница. Таа е од Зрновци, но тинејџерските години ги поминала во училиштето во Виница. Нејзиниот 4-годишен труд и посветена работа во училиштето ја донесоа најголемата сатисфакција да биде првенец од 126 матуранти кои ја завршуваат 4-та година. Доаѓам од Зрновци, а овие 4 години ги помина во Средното општинско училиште Ванчо Праке Виница. Прогласена сум за првенец ученик на генерацијата во 2014-2018 година. Мојот успех се должи на континуираниот успех во овие 4 години и освоено некои награди на регионално ниво и учество на меѓународно и државно ниво. Понатаму планирам да се запишам на градежен факултет и се надевам дека ќе постигнам уште поголеми успеси. Покрај Радица, како најдобри ученици беа прогласени и Верица Иванова и Сашо Донински. Од оваа учебна година училиштето ќе доделува по 3 награди, вели директорот Тихомир Тасев. За прв пат сега на патрониот празник, бидејќи може слободно да кажем конкуренцијата беше тесна, критериумите беа добро утврдени, избравме 3 ученика на генерацијата, значи прво, второ и трето место. Околу наградите на самите ученици во соработка со Ротари клубот од Кочани од Виница, а наградите ќе бидат доделени, значи ги доделува Ротари клубот, тоа на вечер која што ќе биде организирана од Ротари клубот, во јуни месец ќе бидат доделени парични награди на прво, второ и трето место. Во Средното училиште во Виница последните наставни часови ги завршува 54-та генерација матуранти, кои деновиве го славеа и своето полнолетство. Самото тоа матурирање со самата матурска вечер го заокружија средното образование и сега се во тек одржувањето на матурските испити. Матурските испити започнуваат на 2 јуни со полагање на странски јазик и на 9 јуни со полагање на мајчина, односно македонски јазик. Понатаму следуваат и другите останати предмети. За се тоа се дефинира, односно се заврши негде во средината на јули месец, негде околу 12-13 јули ќе бидат извршеното доделување на дипломите. Оваа учебна година од генерацијата 2014-2018 завршуваат 126 матуранти, од кои мнозинството се со гимназиско образование, но и со дипломи за завршено стручно машинско, текстилно и сообраќајно средно образование. Земјоделците кои произведуваат овошји и градинарски култури оваа недела ќе ги добијат парите од субвенциите што им следуваат за произведените количини во текот на минатата година. Се работи за вкупна сума од околу 230.000 евра, што ги обезбеди Министерството за земјоделство. Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој в среда ќе исплати 14 милиони денари субвенции за овошје и градинарски култури, произведени и предадени во преработувачките капацитети и за интервентните мерки за дополнителни субвенции од 6 денари за килограм праски, како и 2 денари за килограм лубеници. Од оваа сума, околу 2,5 милиони денари се за субвенции за произведеното и предадено овошје во преработувачките капацитети. Околу 9,3 милиони денари се за произведени и продадени градинарски култури, а над 1 милион денари се за интервентната мерка за лубеници.
Со мерката за поддршка на производството на праски треба да им се излезе в пресрет на производителите поради ниската откупна цена на овој вид овошје. Освен тоа, мерка за дополнителна финансиска поддршка од 2 денари за килограм на почетокот на јули минатата година беше донесена и за производителите на лубеници, за што неодамна беа исплатени над 5,5 милиони денари. Годинава и тутунарите добија зголемени субвенции за тутунот според новиот модел, односно 80 денари субвенции за прва класа, 70 денари за втора и 60 денари за трета, четврта и дополнителни класи. Во тек е подготовката на налозите за исплата на преостанатите околу 20% субвенции за тутун. Во однос на реализацијата на субвенциите за мерки од програмата за финансиска поддршка на земјоделството во 2017 година, до сега се исплатени близу 6 милиарди денари. Од ресорното министерство велат дека исплатата на субвенциите продолжува континуирано и во следниот период, со динамика што гарантира почитување на законскиот рок за целосна исплата за 2017 година, односно до 30 јуни. Комуналното јавно предпријатие Водовод ќе ги санира оштетувањата на делот цевководот и на резервоарот за геотермална вода. За таа цел ќе се потрошат над 300.000 денари, а постапката за избор на изведувач на работите заврши деновиве. Близу 5.000 евра од сопствената сметка ќе издвои комуналното предпријатие Водовод за поправка на делот цевководот и резервоарот за геотермална вода на локацијата кај Долни Подлог. Всушност, ваквите трошоци се во рамки на активностите за одржување и санирање на оштетувањата на системот, што се предизвикани поради дотраеност на материјалот. За разлика од вонредните поправки на изолацијата на главниот цевковод, што се прави скоро секоја година, во овој случај станува збор за вообичаена постапка за одржување на еден од виталните делови на геотермалниот систем. Процедурата за реализација на санирањето е веќе започната, при што деновиве заврши и рокот на јавниот повик за избор на изведувач на работите, па се очекува наскоро да следуваат и активности на терен. Иако не се работи за нова инвестиција, активноста вообичаено се реализира на одредени временски периоди, со што се обезбедува стабилноста и исправноста на целиот систем. Всушност станува збор за релативно мал зафат за отстранување на кородираните и поставување нови цевки, како и нивна соодветна антикорозивна заштита. Со оглед на периодот во кој се реализира активноста кога нема интензитет во користењето на геотермалниот систем, обврска на изведувачот е санацијата да ја реализира во период од 3 дена по склучувањето на договорот. Расте бројката на диабетичари и зависни лица од инсулин во Кочани па и во државата. Сдруженијето на диабетичари Кочани преку едукативни предавања ја подига свеста за важноста на исхраната кај сите луѓе, посебно кај лицата со покачен шеќер во крвта. Важноста на исхраната и конзумирањето на јагле-хидрати кај диабетичарите и лицата приматели на инсулин е темата на предавањето кое што во организација на Сдруженијето на диабетичари Кочани ќе се одржи в среда со почеток во 18:30. Основен сегмент во третманот на диабетесот е исхраната, односно соодветното броење на јаглено-хидратите во исхраната. Правилната исхрана е многу битна во регулацијата на диабетесот. Кај сите лица со диабетес, меѓутоа особено е важно за лицата кои се на инсулинска терапија. За жал, многу малку од диабетичарите се запознаени со како правилно да ги бројат јаглено-хидратите во исхраната. За таа цел, Сдруженијето на диабетичари од Кочани во среда во 18:30 часот организира предавање во салата за венчавање на локалната самоуправа. Темата е броење на јаглено-хидрати и нивна употреба кај диабетичарите. Предавачи и едукатори ќе бидат вработени од клиниката за ендокринологија од Скопје. А на самото предавање е приготвена една брошурка, односно прирачник, кој од негде 30 на страни, која ќе биде поделена на присутните, токму кој ги обработува оброењето на јаглено-хидратите, нутритивните својства на храната и нивната правилна употреба во исхраната на диабетичарите. Предавањето е реков во салата за венчавање во среда во 18:30 часот. Јас ги повикувам сите диабетичари, меѓутоа и сите заинтересирани граѓани од општина Кочани да присуствуваат на ова предавање. Мислам дека ќе биде доста интересно и ќе имат што да научат за правилно да се исхрануваат.
Инаку бројката на диабетичари постојано е во пораст. Во Кочани достигна до 2000 лица, а на инсулин се околу 700. За жал се намалува и старосната граница на лица со диабетес, а се поголем број деца се на инсулинска терапија и со покачен шеќер во крвта. Ваквите предавања, додаде Синодинов, ќе бидат почести во идниот период, со цел да се подигне свеста кај диабетичарите за важноста на исхраната, посебно кај овие лица, но и кај сите кои се потенцијални диабетичари, потикнати од наследниот или од друг фактор за појава на шеќерната болест. Следува информацијата од спортот. Струмица е домаќин на најдобрите 4 кошаркарски екипи во М14 лигата, кои ќе го играат завршниот турнир. На така наречениот Final Four учествува и екипата на Баскет Дино, која во првиот меч за противник го има тимот на Вардар од Скопје. Завршниот турнир за кошарка од возрастната категорија до 14 години ќе се одигра в Струмица, откако представниците на екипата на МВП се изборија на лицитацијата за организација на истиот. На Final Four-от ќе земат учество екипите на Партизан Мултиш 5, кој е прворангиран на табелата во оваа возрастна категорија, потоа екипите на Вардар од Скопје, Баскет Дино од Кочани и организаторот на турнирот MVP Струмица. Турнирот ќе се игра во 2 дена, односно денеска и утре, а во првото полуфинале се среќаваат Баскет Дино и Вардар од Скопје. Веднаш по оваа средба домашната екипа MVP Струмица ќе ги одмери силите со Партизан Мултиш 5 од Скопје. Надпреварот за третото место меѓу поразените екипи ќе се игра в среда со почеток од 15 часот, додека финалниот надпревар, што ќе го одлучи шампионот во лигата, ќе започне во 17 часот и 30 минути. Двата надпревари од вториот ден на турнирот ќе бидат пренесувани во живо на каналот на YouTube на Македонската кошаркарска федерација, а линковите за преносот ќе бидат објавени на насловната страница на вебсајтот на федерацијата. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Информациите ги имате и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.